Членовите на Здружението на оризопроизводители Бело злато од Кочани бараат од пратениците да дадат едногласна поддршка на владината одлука за интервентна финансиска помош од 3 денари за предаден килограм оризова арпа. На денешната пресконференција земјоделците истакнаа дека очекуваат на првата наредна седница на Собранието да даде согласност за дополнителната мерка, со што исплатата на помошта ќе може да почне пред новогодишните празници. На наредната седница на Собрание ги замолувам пратениците, посебно од Кочани, да ја донесат мерката и за да почне исплатата за овие 3 денари пред Нова година. Грубо кажано, се работи за негде 20.000 килограми откупена арпа. Се работи за негде околу 1000 до 1200 земјоделци оризопроизводители, а сумата негде ни изнесува околу 60 милиони денари или околу милион евра. Од Здружението нагласија дека покрај интервентната финансиска помош, редовните субвенции за оризот се зголемени од 25 на 30.000 денари за хектар, а пораст од 50 на 70 одсто има и кај надоместокот за зелена нафта.